Димитар Ковачевски ги број последните денови како премиер во владата, но според изворите на ТВ-21 се бара од него да го напушти и председателското столче во СДСМ. Според извори, ваков ултиматум до него испратил поранешниот премиер и председател на оваа партија Зоран Заев. Ова се неофицијални информации до кои дојде ТВ-21, а денеска не успеавме да добиеме одговор на прашањата испратени до Зоран Заев. Заев и Ковачевски немале комуникација од пред нова година. Пораката со ултиматум која ја добил Ковачевски била директно испратена од Заев, пошто се отворил и сериозен конфликт во актуелното раководство на СДСМ предводено од Ковачевски. Како што веќе објави ТВ-21 пред 3 месеци, Заев побарал од актуелното раководство на СДСМ да имаат заеднички листи со ДУИ. И не само тоа. Поддршка од сите коалициони партнери кон кандидатот за председател уште во првиот круг. Иако е контрадикторно, сепак од ДУИ сметаат дека Заев е најголем кочничар и противник на актуелните преговори помеѓу СДСМ и ДУИ за Европски фронт. Партиски извори исто така информираат дека представници на СДСМ и ДУИ ги информирале дипломатските представништва во Македонија дека поранешниот премиер Зоран Заев им прави проблеми во коалицијата.